Времето се минува, сѐ се менува, но спомените остануваат. Вие од помладите генерации сте се запрашале ли како некогаш изгледал нашиот град, кој бил кремскиот круг во него? За минатото да не падне во заборав, за идните генерации да дознаат и да направат споредба како било некогаш, постои Facebook групата Штипска носталгија, чиј администратор е историчарот Александар Донски. Значи, еве, за прв пат ексклузивно ја отвараме веб страната Штипска носталгија, односно Facebook групата Штипска носталгија, од аспект на администраторот, односно таа е моја, нели, Facebook група, и ќе покажеме некои податоци што само јас можам да ги видам како администратор, а сега можат да ги видат и гледачите на лајв. Значи, ова се список на прилозите, а ова се бројот на луѓе, различни луѓе што ги виделе. Еве, последниот прилог, 90 години од смртта на Ленка Пингова, во моментот го виделе 1023 луѓе. И како што расте бројот, јас така добивам известување постојано. Од Ленка Пингова, во сеќавање на штипскиот сликар и уметник Лазар Китано, Љубица Накова Донска. Штипската печатница и библиотека однатре пред 35 години. Штипскиот игран филм Визија и многу други значајни настани, места, лица, сѐ е опфатено во содржината на групата. Но од каде идејата? Па, идејата ми се јави врз основа на тоа што јас навистина поседувам огромен број материјал од историјата на Штип. Аудио снимки, фотографии, еве, во последно време почнав да собирам и видео снимки и сето тоа сакав да го споделам со штипјани, тоа им припаѓа ним. Ова е најпосетената содржина на Facebook групата Штипска носталгија. Тоа е фотографија од штипското кино. Ја посетиле 3718 досега и нивниот број континуирано расте, различни посетители. Еве фотографијата, имаше и доста коментари. Која објава вам ви е најдрага? Сите. Можеби сте емотивно поврзани со некоја? Па, со некои можеби повеќе, можеби помалку, но јас знам дека на сите објави некому нешто му значат. И од тој аспект ги респектирам, ги почитувам сите. Мене ме радува кога луѓето се препознаат или препознаат некој свој близок или некој свој објект што ги поврзува со младоста. Има за сите генерации. Каква е реакцијата на штипјани кога ќе се препознаат на некој од видеоснимките? Па, сите се позитивно реагираат, нормално. Дури сеќавам на еден коментар, една јавно напиша пред сите дека и потекле солзи кога виде својата другарка ко дете која во меѓувреме загина. Сонувам за дните поминати, за тебе веќе одминати. И како да сакаш да кажеш не, ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста. Зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам сѐ? Групата е формирана на 9 декември ланската година, 2013, и на секои два-три дена објавувам по некој прилог. Прилозите се со разни содржини, се трудам да бидат опфатени сите области, да има и видео, и фотографии, и текст, и документи, и да биде разновидно, интересно за секој да има по нешто. Овој прилог дефинитивно е прекраток за да се претстави цела штипска историја. Па за полюбопитните, таа ви е достапна на Facebook групата Штипска носталгија. Разгледајте ја, има многу што да се види.